Извештаите за напредокот на државата во однос на евроинтеграциите се сликата за демократските процеси во државата, а во последните два државата не покажува напредок, туку и на задување, смета Никола Димитров од Хашкиот институт за глобална правда. Очекувањата на Европската унија и Македонија со изборите да излезе од кризата и веднаш по нив високо на дневен ред да ја стави европската агенда, вели Димитров, затоа што во спротивно ќе го пропушти последниот воз. Првиот фокус ќе мора да биде рапидни и многу искрени и чесни реформи. Ние имаме дури и погрозната 2015 година во денешниот во последниот извештај од 9 ноември на Европска комисија, пак вели судството назадува. Па очигледно назадува, на судството не е станато комедија. Изборите не ги решаваат проблемите, но тие се можност да се отвори патот кон нивно решение, смета универзитетскиот професор Флориан Бибер од град Австрија. Македонија треба да го зграпчи моментот, вели тој, да продолжи на својот евроинтеграцијски пат. Мислам дека овие избори се предизвик за Македонија. Знаеме дека на претходните избори имаше сериозни обвинения од страна на опозицијата. Затоа потребно на овие избори да се пристапи внимателно и одговорно. Тие конкретно нема да го решат проблемот, но се почеток на придвижување на работите во земјата во една позитивна насока. Македонија и во овој извештај од ЕУ доби условена препорака која зависи од исходот на изборите и излезот од политичката криза. Покрај тоа има и забелешки пред се во делот на владењето на правото, администрацијата, судството, медиумите и буџетската политика.